Добро вечер, Македонија. Јас сум Кристина Димитри. Секоја среда и сабота заедно со вас чекориме кон премиите на Лото 7 и Џокер. Убаво е кога имаме соништа, но уште поубаво е кога имаме прилика за да ги оствариме. Вечерва седумката изнесува над 12 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Пред да започнеме со извлекувањето, да ја поздравам жири комисијата која ќе се погрижи за регуларноста на извлекувањето на игрите на среќа на Државна лотарија. Во улога на претседател е госпоѓата Билјана. Дали е сѐ во ред и дали можеме да започнеме? Ти благодарам, Кристина. Направена е онаа потребна подготовка од страна на комисијата и проверка, се разбира. Сѐ е во најдобар ред, може да започнеме и да посакаме многу среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Доколку сте спремни вие, останете со нас до крај. Пред да започнеме со извлекувањето, да погледнеме како играла Македонија. Жири комисија. За вечерашното 52-ро коло, вкупната уплата од првата игра изнесува 2 530 950 денари, број на одиграни комбинации има 84 365, фондот на добивки изнесува 1 265 475 денари и фондот за седумка 12 378 000 денари. Ви благодарам. А сега сме спремни и топчињата може да паднат токму во овој момент. Драги лото пријатели, ви посакувам многу среќа во вечерашното извлекување на Лото 7. И веќе го имаме првиот извлечен лото број, а тоа е бројот 5. Заокружете го бројот 5. Во исчекување сме на вториот извлечен лото број. А тоа е бројот 11. Заокружете. 5 и 11. Следниот извлечен лото број е бројот 22. Заокружете. 22. Следниот лото број е бројот 21. И веќе имаме 71 четворка во вредност од 300 денари. Следниот лото број е бројот 27. 27 ни донесе девет петки и многу четворки. Следниот лото број е бројот 30. Бројот 30 ни донесе 32 петки, многу четворки, немаме шестка сѐ уште. И седмиот извлечен лото број е бројот 19. Број 19 ни донесе една шестка. Имаме многу петки, многу четворки. Честитки. Лото броевите се 5, 11, 22, 21, 27, 30, 19. Да ја погледнеме лото комбинацијата. 5, 11, 19, 21, 22, 27, 30. Можеме да го погледнеме неофицијалниот извештај. Жири комисија. Неофицијалниот извештај кажува дека со седум погодоци немаме добивка, со шест погодоци имаме една шестка, вредна 255 983 илјади денари, со пет погодоци имаме 109 добивки во вредност од 1566 денари и со четири погодоци имаме 1374 добивки со вредност од 300 денари. Очекуван фонд на добивка со седум погодоци за следното коло е 12 644 000 денари. Честитки до сите. Ви благодарам. Честитки од мене и од целиот тим на Државна лотарија и Канал 5 телевизија. А сега едно мало известување од среќниот сајт. А тоа е добро познатиот сајт megawin.mk. Ајде сега да ви донесам малку новости од местото каде што соништата стануваат реалност, а луѓето стануваат милионери. Продолжуваат нашите кампањи за светското првенство. Оваа недела во Барлинк World Cup ве очекува извлекување за 500.000 денари, како и многу други награди. Играјте, качувајте нивоа и забавувајте се со игрите на megawin.mk. Игрите на среќа на Државна лотарија за многумина се повеќе од игра. Тие се шанса за сонување, надеж и можност желбите да станат реалност. Зад секоја голема добивка стои приказна, а во прилогот кој следува ќе ја погледнеме приказната за 29-тата освоена седумка од Лото 7. Режија. Баш така, им честитаме на сите добитници кои освоија многу добивки. Доколку сакате вие да сте следниот лото милионер, играјте, затоа што со среќата никогаш не се знае. И не заборавајте на нашите инстант лозови. Со мала сума може да освоите големи премии. А сега стигнавме до вашата омилена игра Џокер. Пред да започнеме, да ја погледнеме уплатата. Жири комисија. Вкупната уплата за втората игра Џокер изнесува 396.270 денари, фондот на добивки 198.135 денари и фондот на добивка со шест погодоци 1 милион денари. Ви благодарам. Ни преостанува да ви посакаме многу среќа, топчињата нека паднат во овој момент. Џокер, пријатели, ви посакувам среќа. Првиот џокер број е бројот 5. 3, 9, 5, 8 и бројот 5. Џокер комбинацијата гласи 539585. Да го погледнеме неофицијалниот извештај. Жири комисија. Неофицијалниот извештај за втората игра Џокер кажува дека со 6 и со 5 погодоци немаме добивка. Со 4 погодоци имаме четири добивки, вредност на добивките е 6554 денари. Со три погодоци имаме 24 добивки, вредност на добивките е 1092 денари. Со два погодока имаме 239 добивки, вредност на добивките е 110 денари и со еден погодок имаме 2235 добивки, вредност на добивките е 30 денари. Очекуван фонд на добивки со шест погодоци за следното коло изнесува 1 милион денари. Честитки до сите. Ви благодарам, жири комисија, што секогаш се грижите за регуларноста на извлекувањето на игрите на среќа на Државна лотарија. Честитки од мене и од целиот тим на Државна лотарија и Канал 5 телевизија, на сите добитници, а на останатите им посакувам повеќе среќа во некое наше следно извлекување. А сега една мала најава за добро познатиот караван на Мегауин. Во тек е Мегауин каравана за светското првенство во фудбал. На 3 јули ве покануваме во Струмица, пред продажното место Кречеви, од 17:30 до 20 часот. Очекувајте многу забава, динамични активности и спортска атмосфера. Играјте и бидете дел од сите игри на Државна лотарија, затоа што со среќата никогаш не се знае и нашиот добро познат слоган гласи: „Среќата е насекаде, но само со Државна лотарија.“ Бидете со нас секоја среда и сабота од 20 часот на Канал 5 телевизија. Играј одговорно. Државна лотарија.